Во организација на Одсекот за превенција при Секторот за внатрешни работи Куманово, заедно со Општинскиот совет за превенција на детско престапништво, денеска на градскиот плоштад во Куманово се одбележа 20 ноември, Меѓународниот ден на детето. Ученици од основни училишта им поделија честитки на случајните менувачи кои содржат безбедносни пораки. Ние во изминатите години тоа традиционално го правиме со различни настани и активности. Оваа година, значи, го одбележуваме заедно со ученици од основни училишта, кои што претходно изготвија безбедносни пораки напишани на парче хартија, кои што во форма на честитка ќе им го подарат на граѓани, случајни минувачи, возрасни граѓани, а воедно и еден анкетен прашалник имаме направено на три прашања, од кои што сакаме да видиме колку граѓаните знаат за Закон за правда за деца, што ќе предложат од нивна страна како идеја и што сметаат, кој е најбитен чинител за поголема безбедност и заштита на деца, дали се тоа институциите, родителите, семејството или пак некој друг. Воедно ќе има и цртање од страна на дечињата и пишување на лице место тука на пораки, кои што исто ќе се достават до институции за поставување на видни јавни места. Општинскиот совет за превенција на детско престапништво Куманово е формиран во 2019 година со одлука на Советот на општина Куманово и, како што појаснува Богдановска, активно учествува во имплементирање и реализирање на превентивни мерки и активности кои ќе ја разбудат свеста кај сите за поголема грижа и безбедност на децата. Инаку, Меѓународниот ден на детето произлегува од Конвенцијата за правата на децата од 1959 година и Декларацијата на правата на децата од 1989 година.